Здружение секако на карневалски градови се господинот Александар Цицимов, член на Интернационалниот борд и секако Федерацијата на европските карневали од Македонија, господинот Ванчо Георгиев, подпредседател на ФЕК и Георги Пелтековски, председател на ФЕК. Најпрво, добро вечер или добар ден во овој ден, термин, период, не знам како да кажам, но добре дојдовте во отворената студија. Она што го најавив како еден влез во разговорот, да, за 20 на дена фактички ќе започне цела таа еуфорија. Меѓутоа, да започнеме со формирањето, односно тоа не е формирање, него конкретно македонска секција во однос на асоциацијата, односно Федерацијата за здружување на европските карневалски градови. Како се случи? Вие сте во униформи, исто така за после ковито да представиме, малку повеќе да ни доловите. Еве, јас ќе се потрудам, како член, така, постар член и човек кој обавуваше функцијата пред формирањето на националната секција. Значи, ФЕК е интернационално здружение на карневалските градови, формирано 1980 година, од познатите карневалски градови, меѓу кои водечка идејата е од Амстердам. Основач на фундацијата е господинот Хенри Ван дер Крон, и кој беше фаундер, нели, и преседател до минатата година, за жал годинава не напушти, да дочека да го јубилеј од 40 години. За прв пат Карневал од Македонија се приклучува на Федерацијата во 1993 година. Поводот е многу интересен. Господинот Ван дер Крон се наоѓа на карневал во Кожани во Грција. Го покануваат во Вевчани, меѓутоа поради затворената граница не му е дозволено да помине. Тој го користи својот дипломатски имунитет и пешки по голем снег го прифаќа предизвикот, доаѓа во Вевчани и потоа ги поканува да се придружат на асоциацијата. 93-та на Курасао на Карибите, Вевчани е примено во организацијата на ФЕК, а веднаш следната година на конгресот во Норчепинг во Шведска, Струмица се придружи на ова светска асоциација. Тоа е европска асоциација, но како придружни членови во неја членуваат и карневали од Сан Франциско, од Аруба, од Колумбија, од Аргентина и така. Подолг период единствени членови се тие, за жал Вевчани поради неплаќање на чланарина и по статут на ФЕК беше избришан, па не исклучен, му престана членството, така. А на наша среќа, после 2006 година, Прилеп и Кавадарци исто така се придружија, но се уште немавме услови за формирање на национална секција, бидејќи по статутот на ФЕК, значи треба формирањето на национална секција е можно кога се има 5 членови во една држава. Веќе од 2015 година, тоа сакав да кажам, дека се додека не се формира национална секција, структурите, односно одговорниот председателот на ФЕК го бира бордот на ФЕК. За прв преседател во 1994 година беше назначен тогашниот градоначалник на Струмица господинот Костадин Манолев. Во 1999 на конгресот во Дубровник јас бев назначен за преседател на ФЕК, тоа по правилата на ФЕК. А веќе кога се створија услови, еве, за неколку години изгубивме 2-3 години на усогласување и на наша среќа и на големо задоволство на иницијативата, нели, на ново назначениот преседател господинот Георги Пелтековски, но и на голема заложба на градоначалникот на Прилеп и колегите од Прилеп. Еве, минатата недела направивме едно прекрасно дружење, првиот конститутивен состанок на ФЕК Македонија. Значи, конституирањето на ФЕК Македонија ни дава одредени бенефити, да имаме свој, значи, како се право, сами да ги бираме. Што ќе значи, попластично добро да објасниме? Значи, не сме веќе директно под ингеренција на бордот. Инаку, јас тоа сакав да објаснам, дека моето преседателство со ФЕК на Македонија прекина автоматски со изборот за член на бордот, значи не може две функции да имаме. А значењето на ова наше здружување
Прво, како кажем, можеме да бидеме автохтони, имаме повисок статут за време на конгресите на ФЕК и дел од чланарината, значи, останува на нас. Меѓутоа, многу позначајно е што здружени можеме заедно да помогнеме во организација на карневалите, во подготвување некои европски програми заеднички овде. Еве, јас да не должам, не знам колку сме со времето, мислам дека од прилика објаснив, значи, која е организацијата, која е целта. Значи, членови на оваа организација се сите оние кои организираат карневали, а придружни се и други сродни дејности, значи, има неколку категории. Главна е, како и самото име што зборува, основна клетка е градот. Значи, тоа е Федерација на европските карневалски градови и тие сега категорија имаат значи, поголем број на гласови, друга категорија е Б категорија на профитабилни организации, трета категорија се клубови, значи карневалски клубови и четврта се индивидуални членови. Еве, ние, како што ви реков, после 2015 имаме од сите категории, освен Б категорија, така да се надевам дека со ова здружување ќе ги потикнеме и другите. Еве, тука е отворена поканата и за Вевчани да ни се врати, тука е поканата за сите заинтересирани кои стварно го сакаат и учествуваат во карневалот, многу карневалски групи, и повикуваме да се придружат на нашата. Да, господине Георгиев, во прилеп фактички беше формирањето, така символично, намерно, ненамерно или едноставно така се одлучи? Претходеше и пред тоа состанок. Претходниот состанок се одржа во Кавадарци, кој е она исто така членка. Ние случајно се најдовме во Република Бугарија на еден карнавал на кој што прецизиравме и предложив да биде во Прилеп, бидејќи ги имаме сите услови, а и бевме заинтересирани што поскоро се формира таа национална секција која ќе не поврази, бидејќи ние активистите, тоест карнавалистите, се знаеме повеќе од 20 години и сме активни. Тоа е една позитивна работа, ако еднаш навлезаш во организацијата на карнавалите, нема враќај. Да, толку станува обсесија? Толку станува обсесија, бидејќи тоа е тешка болест. Таа инфицираност што имаме со маските, со дечињата, со возрастите, со традицијата, со обичаите е неверојатно. Прилеп е град кој негува повеќе традиции. Во нашето здружение Прилепски мечкари членуваа повеќе под здружение. Едно прекрасно здружение Природба која ги прават и ги одржува традициите на мечени, на плетени работи, која е позната на Балканот по тоа. Културно-уметничко друштво Мирче Ацев, кој подмладокот учествува заедно со нас. Тука се прочкари од Прилеп. Значи, тоа е едно големо здружение кој дава свој допринос во организацијата на Прилепскиот меѓународен карнавал. Прилепскиот карнавал прерасна од еден, да кажеме, републички карнавал, благодарение на господин Цицимов кој ни помогна во почетокот. Тој беше капислата за да тргнеме напред. Тој учествуваше неколку пати пред организирање на карнавалите и ние за релативно кратко време, значи од 2001 година до 2005 година ќе поминеме во меѓународен карнавал. 2006 година се зачлениме во фамилијата на европските карнавалски градови. Имаме еден прекрасен организационен одбор на чело со локалната самоуправа и до сега, да кажеме, му дишеме во вратот веќе на Струмичкиот карнавал и одеме колку што можеме понапред, бидејќи направиме на вистина многу. За пофала е пак благодарение на, иако не беше тоаш македонски ФЕК, на поедини луѓе кои ни помогна 2012 година да организираме, ајде да кажеме, светски конгрес, кој беше една голема манифестација за Прилеп, на која учествува голем број на VIP гости. Направиме прекрасен конгрес на кој најпофално се изразија сите присутни гости. Траеше 10 дена, за тие 10 дена ни помина кој еден сад и така да посебно што ме радува тие истите гости VIP, па и нивни пријатели, сега ни се гости во Охрид, во Прилеп, ни доаѓаат на Пивофест, кој е познат како манифестација во Прилеп. Така да поводот беше карнавалот, покрај карнавалот, еве се изродија и други работи кои ние го запишеме со длабоки црти, разбарено веќе туристичкиот дел на Прилеп, покрај карнавалот и Пивофестот. Значи, да напомнеме и тоа, само да се надоврзам, мислам дека најголем виновник и заслуга
за ФЕК во Македонија е господинот Александар Цицимов и на состанокот на конституивниот состанок во Прилеп што се одржа, господинот Александар Цицимов го избравме за почесен председател на ФЕК Македонија. Така, уште една титула. Вие сте председател Пилтековски. Тоа сакав да ве прашам, предпоставувам освен заслугите секако и на останатите господа и вие бевте дел од иницијаторите. Главна цел на ФЕК е воспоставување на контакти помеѓу карневалските градови. Да, тоа ми беше прашањето. Секако придобивката е голема. Малку повеќе ајде да им доближиме на гледачите околу тие контакти, бенефити, позитивни аспекти. Да. Најдобро Александар е во бордот, он ќе објасни за... Фактички ова значи дека со карневалите во останатите европски градови дополнително со работка. Значи, ФЕК е еден нетворк, една мрежа на карневали, на организатори на карневали, кои имаат 2 годишни собири. Едниот е конгрес, значи светски конгрес кој го спомена Ванчо, кој во 2012 се одржа во Прилеп, а во 1998 година и Струмица беше домакин на тој конгрес. Еве годината ќе биде во Јафен во Турција, се одржувал. Значи, пред нас во Струмица беше на Аруба на Карибите, секоја година е во друга земја, друг град е домакин. И значи, тие конгреси и Диес Наталис, од кој, еве сега, планираме Прилеп да го пријавиме како домакин, тоа се договоривме на последниот состанок, да биде Диес Наталис, тоа е прославување на роденденот на ФЕК. Струмица во 2014 веќе беше домакин, сега се надевам дека и Прилеп ќе конкурира и ќе биде домар домакин, бидејќи тоа што го спомена Ванчо пред малце, ние Македонија сме познати како добри организатори, добри домакини. Значи, оние пријателства кои произлегува од овие конгреси, од ова дружен, допринесува до зголемување на нашите карневали. Значи, не само што имаме можност, еве сега доаѓаат по едно 15 групи од странство, значи ние година во Струмица ќе имаме 2 групи од Германија, ќе имаме од Турција. Значи се зголемува и посетеноста од странците. И еве да се пофалиме, наши 2 групи ќе учествуваат на карневалот во Брауншвајген во Германија. Веќе имаме учествувано во Данска, во Белгија, во Италија. Значи, тоа е една неверојатна промоција не само на градот и на државата. Познати сме како многу добри карневалџи, барани сме, значи сите заедно и покрај, значи за голема пофала, не само што не побаруваат да одиме, многу од нив сакаат да дојдат. Еве, годинава, скоро комплетниот борд ќе биде тука, ќе имаме многу гости и се надевам дека ќе имаме убави изданија на нашите карневали. Да, ајде малку повеќе околу ова. Само да интересно е за гледачите, мене исто така ми беше интересно, може да ги покажеме во продолжение овие обележја. Фактички ова во моментов што го имаме на масата, ви се некакви како чинови или... Да, па така, на некој начин. Еве, ние не ги ставивме поради топлото овака. Значи, дел од униформата, покрај она што го гледате, унифицирани, беџот кој го означува припадноста, еве кај мене борд, овие се ФЕК Македонија, секоја земја го има тоа. Значи, покрај одејата кои се еднакви, единствено членовите во својата функција се разликуваат по капите. Членовите на бордот имат еден вид капи, националните председатели други, членовите на клубовите имат трети. Значи, тоа е една импозантна, се надевам во Струмица која ќе дојде, пошто ќе бидат многу присутни исто и во Прилеп. Голем број на фековци ќе дојдат, ќе имате прилика, тоа е една импозантна и препознатлива, ако не друго во големата гужва не се губиме. Така, апсолутно. Тоа ни обележие кој е обавезно сме должни, чим учествуваме на некој било како дали е републички, државен или меѓународен, тоа ни обележие на тие членови на ФЕК, да ги носиме, тоа ни е значи задолжително. Интересно замисла во секој случај. Ајде сега малку повеќе околу она што ни предстои. Прилеп, карневал, следува Струмица. Со Прилеп, иако Струмица требаше зборува пред мене, отрчеше 7 дни пред нас. Вака, ние веќе почнеме активно се препремаме. Веќе програмите се изготвени за работа, да почнуваме масовно од 6, тоа е во среда, која ќе имаме со вас новинарите прес, да ги запознаеме луѓето од Републикава,
па и пошироко за сите настани кои се одвиваат тие неколку дена. Во петок имаме припрема, тоа е четврток имаме припрема на маски и тоа е голем настан, бидејќи учествува голем број на дечиња кои изготвува маски и цртежи и тоа се става во фојето на Домот на културата Марко Цепенков во Прилеп. Има соодветна жири комисија кои се стручници од таа област, ги наградуваа сите дечиња, му дава еден стимул за да продолжат да работат. Во петок е отварањето, во сабота ни детскиот карнавал, во недела е големиот, да кажеме, карнавал на кој учествува. Значи засебно се поделени детски карнавали. Да, сега 2-3 години се поделени, порано беа заедни, но бидејќи има голем број на маски, а нема доволно време за да се помине на дефилете и ги поделиме во 2 дена. И во понеделникот Постниот граф или Мечкарскиот граф во Прилеп, на кој што сите првопласирани учествуваа на тој граф, се прави во облицината на Прилеп во еден манастир. Така е една традиција која е долгогодишна, традиција која ја кријат касапите како се примера тој касапски граф и е еден кој треба да се проба, да се види, бидејќи многу редок на Балканот. Интересно ли има тој момент на странците, еве? Сите странци кои биле еднаш, тие веќе сами се понудуваат да дојдат наредната година. Јас еве сакам да напоменам и тоа дека во Прилеп веќе има резервирање на странци, како од Србија, од Бугарија и веќе од Грција. Имаме една најавена група од Каваја, од Албанија, како гости, а не како учесници на карнавал. Дополнително и учесниците. Дополнително, да, тие веќе се резервира место, бидејќи знаете, помалите градови имаат проблем во такви масивни манифестации околу сместувањето. Сите гости кои ќе се пријават за учество на карнавалот ние имаме обезбедено место, така да веќе е направен распоред колку. До сега имаме потврдено 13 групи надвор од Македонија. Планираме да продефилираат поединечни групи маски околу 1000, околу 100 маски ќе бидат пријавени. Пријавувањето се врши во Домот на културата, има предцентар кај што почнува кај што се пречекува сите групи од странство. Тамо си има водичи на групи кои ги прима групите, ги спистува по хотелите и исто тие се задолжени да ги носат по рестораните за ручек, така да едно високо ниво, голем број на ангажирани волонтери кои обавуваат до сега 18 пати, мислам дека ќе биде и ова година исто како и до сега. Значи очекувате во секој случај и очекуваме посетители? И гости, очекуваме и учесници на карнавалот, што мислам дека ова година ќе биде, ако е добро времето, ќе има голем број на посетност, бидејќи тука ни е Битола, тука е Крушево, тука е Македонски Брод и Кавадарци, така да ќе имаме голем број и комши, да кажеме, посматрачи, како и секоја година околу 100.000 луѓе го гледаат карнавалот во Прилеп. Така. Господине Цицимов, Струмичкиот карнавал, споменавме магијата неспорна, планови проекти. Значи, еве сега, познато е, многу пати сме објаснувале, Струмичкиот карнавал е вековна традиција на градот под царевите кули. Во 70-те години имаше многу успешно организирана форма која полека почна да згаснува. Еве повеќе ентузијасти заедно со мене, колегите кои се веќе до година јубилеј 30 години. Да, никако се извинувам, ве прекинав, па и за Прилеп, па и за Струмица дефинитивно постои. Се добива впечаток дека можеби имаше одреден период кога почна да згаснува сето тоа, но некако последниве години ние сме кривците што не дозволивме тоа да се случи. Така, затоа сте во студиото. Да, е така. Еве, јас тоа ќе кажам, рековте почнува карневалската сезона. Карневалската сезона почна од самиот, да не заборавиме овие постарите карневали кои се всушност ритуални игри под маски како што е Вевчани, како што се джамаларите и сега овие пролетните карневали кои се одржуваат околу Прочка. Значи, ние веќе до години реков ќе славиме 30 години од обновената организирана форма на Струмичкиот карневал, за кои години навистина направивме голем пробив во светот. Не сакам сега да го користам моментот, меѓутоа ќе споменам само неколку. Минатата година Адри Ервес не прогласи за 7-те највозбудливи зимски настани во Европа. Пред неколку години Travel News не смести меѓу 20
најзначајни улични настани во светот. Тоа е нивни избор, не е наш. И се трудиме да го оправдаме тој епитет, како да кажам. Драго ми е што Прилеп ни диша во вратот, бидејќи тоа е здрава конкуренција и не принудува да бегаме. Ние да не стигнат. Па еве ќе го замолам колегата да ја објасни програмата. Имаме подготвено една убава... Да, може пред крај нешто да кажеме за дополнително да... За Струмица, да. Во Полнек, значи, главната карнавалска вечер е во сабота на 9 март. Меѓутоа, карнавалските свечености траат 7 дена. Најпрво, значи, почнува во среда, во 12 час, предавање на клучето од страна на градоначалникот. Добро, може само да ги нафрлите како Четврток имаме прекрасен концерт под маски, го организира музичкото училиште Боро Џони. Петок е маскен балот, што се организира во хотел Сириус. И во саботата е главната карнавалска вечер. Во неделата ни е детскиот карнавал. Понеделник се одбележува чист понеделник. Вторник се доделување на наградите на избраните маски и во среда е тримерските обичаи. Тоа како за окружување, фактички. Да, и пред крај си како и до Струмица, меѓутоа и до Прилеп, дали евентуално ќе се задржи тој можеби сепак како досега традиционален терк или некои новитети ќе се обидете да внесете, некаков нов шмек дополнителен, иако само по себе карнавалите си имаат своја автентичност? Мораме да се прилагодуваме, значи се во животот се менува, нели така, почнувајќи од облеката, од становите, од се тоа, така да и карневалот апсолутно треба да се вклопи во современиот ритам на живење. Меѓутоа, многу е важно да се сочува традицијата, поводот зашто се одржува и да се задржат, значи, периодите кога тоа и кој е поводот. Еве само да напоменам дека во Струмичкиот карневал е поврзан со тримерите. Тоа е единствен таков обичај во светот. Значи, произлегува од тоа што од секогаш на денот на тримерите армасникот кој треба оваа година да се ожени, со своите другари се престорувал во карнавали, се облекувале како карнавали и оделе во домот на девојката, каде таа требало да го препознае. Значи, од таа традиција произлегува маскирањето, кој прерасна во парада и еве, сега сме современ карнавал, граѓански карнавал, кој бележи значајни успеси. Така, господин Георгиев. Додека Струмица го има тримери, ние ги имаме приливските мечкари. Мечкари, така. Приливските мечкари имаат од памте век некоја традиција. Познато е, нивниот ритуал е познат, бидејќи се работи за истерување на злото. Тоа е театрално веќе направено на современа маска која има учествувала на повеќе карнавали во Европа веќе. И сегде пофалување и наградувана. Се преку тоа театрално прикажување, умирање на старата мечка, раѓање на ново мече, најавување на пролетта, изгонување на злите духови со звонците, тркалање. Има цел ритуел е тоа, не случајно гледа некој пепел се фрле, па некој кора дава. Сето тоа има неко символично значење. Кажете за начинот на организирање на карнавалите. Веќе ние имаме поделено традиционални маски и современи маски, бидејќи и самите учесници како од држава, така и надвор од државата учествуваат со такви. Морам да пофалам дека нашите гости кои доаѓаат од другите земји веќе прередува совршено добри маски. Совршено добри маски. Една европска маска што посебно ми е чест да ја истакнам сега, беше маската од Република Албанија, во која покажа на Европа како се работи. Една современа маска која таа беше презентирана и во Струмица, даден до знаење дека Европа веќе се тенки конце меѓу границите. Со изведба од 7 до 10 минути покажа голема работа. Во Прилеп беше наградена со Гран При, која од сплет на неколку ора балкански, тука е српското, албанско, македонско, бугарско, грчко, сите се склопе на крајо во една прекрасна работа. Сега да не одвојам позор, бидејќи се сите добри, мораме да и повалиме и гостите од Република Србија и Хрватска, и тие имаат веќе современи маски, но нашата цел е да се задржиме традицијата на нашите маски, кои го обработува проблематиката, традицијата и обичаите од нашиот крај.
Мечкарите останале автентично на тоа. Сега имаме група прочкари кои секоја година тие знаат во алегориска смисла на зборот да направат едно исмејување на некои работи кои не чинат во општината или во државата. Прават обичаи, бидејќи по површина едно од поголемите е Маријово, обичаите во Маријово како биле, така да карнавал како карнавал си ги задржува тие традиционални и сега веќе учествува современи маски. Господ, да, повела, Значајно само кратко за Струмичкиот карнавал е дека покрај традиционалните маски, карактеристично за Струмичкиот карнавал е дека новите модерни маски се помногобројни за разлика од тие и секоја година се нови, не се повторуваат. Да, тоа е дополнително добро, убаво за око. И секој пат е интересно. Така. Доживување. Јас само сакав да она многу важно што го рече Ванчо е многу значено. Еве ние како ново етаблирано национално тело ќе се бориме сите оние традиционални, како што е Струмичкиот карнавал, тримерите, мечкарите од Прилеп, Вевчанскиот карнавал и джуламарите од Кавадарци, да пробаме да ги заштитиме како духовно наследство или нематеријално културно наследство, ако може дури и во светската листа Така. Тоа е одлична идеја. Господа, јас ви благодарам за гостувањето во Еден ТВ. Убаво поразговаравме и еве ова беше еден добар повод за сите оние гледачи и граѓани кои што ќе сакаат во предстојниот период да ги посетат карневалите во Струмица и Прилеп и да бидат дел од оваа магија, како што ја нарекоа моите гости. Јас ќе ви се заблагодарам за вашето внимание. За кратко стартува забавниот дел на Еден ТВ и возење со Вучиќ. Од мене пријатно, се гледаме во петок.